Недемократско однесување барање рикет или изнудување на гласови за уставни измени. Кавги и несогласување во партијата за движење на турците. Го исклучија почесниот председател на ТХП, министерот без ресор Аднан Кахил и уште 6 членови, меѓу кои негови братучеди, бараат и владата да го разреши од функцијата. Според партиски извори, наводно исклучувањето било поради вмешаност на Кахил во криминал и рикет. Министерот го негира ова. Едни што беа против мене, а што ги давам на суд, со нив комуницирал. Со нив ги подпиш, и потикнува да зборува со мене, а ја нив ги дал до полиција и до суд, веќе има судска разрешница за таа работа. Исто некој сум јас рекетирал праја, но ако отиде во суд, нема документи, нема ништо. Очекувате ли премиерот да разреши министер? Јас не екстраполирам со ништо. Премиерот е премиер. Јас сум преговорал со него, јас сум препрстан кој сум преговорал со него, он е постел за министер. Имате денес во врска со него? Имаме секој ден контакти, не разговараме за оваа работа. Кахил денеска даде различни изјави за медиумите. Во една од нив вели дека неговото исклучување од партијата било поради тоа што председателот на партијата Енес Ибрахим, кој воедно и пратеник, го оценувал премиерот Заев затоа што му бил потребен неговиот глас во собранието. Ибрахим не сакаше да зборува пред камера, но во телефонски разговор за Алфа ТВ кажа дека расколот кулминирал на 13 септември на состанокот во Скопската организација, кога Аднан Кахил заедно со негови луѓе направиле упад. На 16 септември пак луѓе блиски на министерот наводно физички нападнале и му се заканувале на член на извршниот одбор. И самиот Ибрахим вели дека добивал закани по животот, а за сето ова бил известен и премиерот Заев. Токму тој заедно со коалициските партнери треба да одлучи дали Кахил ќе продолжи да седи во министерското столче. Портпаролот на владата денеска порача дека Илинденска број 2 не била адресата за ова прашање. Одговорите требале да се бараат кај партиите.